Пред 5 години морав да го поминам овој стар мост на реката Крива река, за да дојдам во селото Опила. После 5 години дојдов во ова село да го видам како живее. Меѓутоа сум пријатно изненаден од овој нов мост што е пред извесно време изграден. Ќе одам во селото да го посетам и да видам како се живее. Кај беше? Кај? Од кај си идиш? Од пазар. Од пазар? Аха. И пазари денеска нешто? Е, како не? Поресо 200 илјадарки. И речиси све ги потроши. Како живееш ти? Па никако. Трактор, сено, краве, работиме, ченка, компир, пипер. Колку овај члена брои твоето семејство? Па јас, жена ми, две деца. Така. Значи, ние пак ипак заедно седиме, татко ми, мајка ми, дедо ми. Колку пари ќе ти треба, да речеме, вака, месечно за една обична живеачка? Најмалку едно десетина, 2, 13 илјади, 200 евра. Најмалку. Најмала рака, да. Така. Да. И ми, како се снаоѓаш да ги заработиш тие пари? Тракторот не е мој, го зимам од пријател еден, ми го дава, сега да ми наплати. Му работам, што ги правиш? Не си се обидел некош да купиш за тебе? Па, од кај? Што пари, да речеме, да купиш нов трактор вака? Па, 2, 13 илјади евра сигурно. Што поработуваш вака сега на старост, што се вели? Па земјоделие со стоку. Имам пченицу, овој пченицу, овос насадо, јачмен насадо. А сега га мислимо још неколку дена да само малку мокро е времето, така, да садимо овос. Со што ќе сееш, со што ќе ораш земјава? Има трактор. Која беше причина, да речеме, да останеш во селово да живееш? Па нема кај да отидам, нема кај да отидам. Како да ти кажам, село како село. Па е добро. Во село има 25-шес куќи. Аха. Оно беше поголемо, ама и сели се народ. Си отиде.